Претседателката Гордана Силјановска-Давкова денеска ги посети опожарените подрачја на Серта. При тоа изрази силна верба во припадниците на армијата и останатите во нивната способност да се справат со огнената стихија. Се разбира, местото на претседателката како врховна командантка на вооружените сили е тамо каде што има припадници на војската. Утрово рано ја потпишав одлуката, верувам во нивната способност, бидејќи секогаш кога било најтешко, тие се наоѓале на вистинското место. Давкова најави преиспитување на законот за управување со кризи. Да го препрочитаме законот за управување со кризи, да ја преиспитаме организацијата внатре, да видиме каде се слабите точки, да видиме зошто секогаш е потребна армијата. Можеби да промовираме регионален некој пристап на гаснење пожари. Претседателката се надева и во временските промени, согласно најавите на синоптичарите. Јас, да бидам искрена, изи се молам, си велам да падне некој дожд. Врвен експерт за климатски промени ми рече дека викендов можеме да очекуваме и дожд. Силјановска-Давкова јавно се заблагодари на сите земји од регионот кои помогнаа со техника и човечки ресурси на Македонија да се справи со пожарите.